Одисејата во режија на бугарската полиција ја спречи делегацијата од македонски издруженија денес да присуствуваат на чествувањето на 95 годишнината од убиството на Јане Сантански на неговиот гроб крај рожденскиот манастир. Првата препрека беше на граничниот премин Станке Лисичко во ке Благоевград, каде 4 часа беа задржани од бугарска страна поради нечитливост на буквата Ш на сообраќајната дозвола од регистрацијата на возилото Комбе. За потоа, откако влегле во Бугарија со друго возило Делчево, со полициска придружба биле вратени од Симитли во полициска станица во Благоевград со образложение дека возачот ќе биде казнет бидејќи ги качил патниците од граничниот премин. Ова е уште една провокација од Бугарија, обвинуваат од здруженијата. За жал остануваат старите навики на бугарските власти. Сметавме дека Бугарија со приемот од Европската унија се надраснала, меѓутоа се уште доволно очигледно не пораснала. Мислам дека ги поминува сите граници. Нашата полиција кажува дека се е вред со возилото. Затоа мислам е една провокација и цел за да не стигнеме ние да положиме цвеќе на гробот на Јан Сантански. Да нашата држава Македонија, владата на Македонија и владата на Бугарија да стварно зема заеднички став, да нема такви препреки дека одеме ние. Делегацијата го пропушти чествувањето што беше во организација на Омоилинден. Македонските здруженија најавуваат протестно писмо и до Европската унија и до бугарската амбасада. Омоилинден Пирин и другите здруженија на македонци во Бугарија следната сабота ќе одбележат годишнината од убиството на Сантански пред споменикот во Мелник. Отказ за влез во земјата, вака гласи официјалниот бугарски документ со овие црни печати на нивните пасоши, утринава на поголема група граѓани од 3 македонски здруженија, бугарските гранични рампи им беа спуштени. Враќајќи се на пограничниот премин Новосело, тврдат, без основа им ја скратена можноста да ја одбележат 95 годишнината од смртта на македонскиот револуционер Јане Сантански во бугарскиот град Мелник. Ке вложиме протест до Европската унија, Советот на Европа, ОПСЕ, до владата и Министерството за надворешни работи на Македонија и Бугарија. Не биле пуштени бидејќи немале документ за здравствено осигурување и покана за посетата на гробот на Сантански. Срамотно, јас се очувствував понижено. За председателот на Сдруженијето на исламизирани македонци Исмаил Бојта не е јасен односот на бугарските власти. Иако имал уредна виза, во прв момент и тој добил документ за забрана за влез. За по еден час тамошните погранични органи да ја променат одлуката, овозможувајќи му само нему помин на границата. Ако ние од минатото не ни го прифаќаат, сегашноста не можат никогаш да ни ја сака. Револтираниот, како што велат, нецивилизираниот и недостоен однос на една членка на Европската унија, председателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров побара од македонските власти да воведат реципроцитет за овој според него дискриминаторски однос на бугарските власти. Решението за проблемот кој за само 2 недели се повтори на овој граничен премин, Петров го гледа во итен прекин на преговорите за името со соседна Грција. Бугарија денеска ја спушти рампата за делегацијата на Светскиот македонски конгрес, Сојузот на македонците со исламска религија и Организацијата на античките македонци. Со тоа не и дозволи на делегацијата да присуствува на одбележувањето на 95 годишнината од смртта на Јане Сантански во Роженскиот манастир. Бугарските погранични органи од преминот Златарево ги вратиле со образложение дека немаат здравствено осигурување и покана за влез во Бугарија. Без овие документи пред една недела во вториот обид им бил дозволен влез на преминот кај Делчево. Сметаме дека на овој начин бугарската влада продолжува со дискриминацијата према македонците и ги нарушува добрососедските односи. Ова е се со намера да ни гоускратат удостојувањето на 95 годишнината од смртта на Јане Сантански. Освен на оваа делегација, бугарските погранични органи не им дозволиле влез и на останатите македонски граѓани кои денеска сакале да влезат во Бугарија.